Залудно седиме на тезгите. Производи има, луѓето се шетаат низ пазарот, но никој не купува. Ова го тврдат трговците од градскиот зелен пазар во Тетово. Тие истакнуваат дека цените се малку покачени, но луѓето општо немаат пари и продажбата е намалена, дури и за празничниот период. Се цените покачени? Многу. Претерено. Народ пари нема, цените се качени, тоа е работа. И ми седимо за джаба овде. За празниците немаше? Не, бе, два дена. Што ќе правимо со два дена? Тоа е работа. Се движи народот, шетат, пари немат да купат. Нема ни народ, нема и мора да и пуши цена, затоа е. За празниците нема заинтересирани? Нема, ништо, ништо нема. Нема ништо нема. Значи слаба продажба? Слаба, слаба. Ево иде. Редко, како вие гледате, нема ништо баш. Па цените се нормално поскапени од другата година. Секоја тура што се зема, но, нова цена. Продажбата е слаба, тоа, луѓе нема. Нема ниту за празниците? Празниците многу слабо. Не е више како други години. Ова година многу слабо. Тезгите се преполни со свежи производи, но ретко кој застанува да купи некој од нив. Трговците велат дека во поголем дел од денот, дури и да не се забележува фреквенција на купувачи.